Се викам Катерина Николовска, се занимавам со џудо. Овој спорт почнав да го практикувам, да го тренирам уште од моја 10-годишна возраст и денеска сум носител на црн појас први дан. Ова се за мене први летни олимписки игри. Претходно учествував на Европските олимписки игри во Баку и на Медитерански игри во Мерсин, но ова за еден спортист претставува огромна прилика и шанса за докажување и нормално да се направи добар резултат, добар пласман. Моите очекувања од Рио се да го дадам својот максимум, да бидам максимално сконцентрирана за секоја борба што ме очекува, да се борам до крај, со добар жреб, очекувам добар пласман. Практички јас сум дете на Македонскиот олимписки комитет. Со моето тренирање, уште од кадетска возраст, настапував на летните олимписки игри за млади во Италија, потоа следеа Медитеранските игри во Мерсин, Европските олимписки игри во Баку и на мое големо задоволство и чест да ја претставувам Македонија, македонското џудо, Македонскиот олимписки комитет на овие летни олимписки игри во Рио. Македонскиот олимписки комитет даде голема поддршка во моите подготовки во изминатиот период од 3 години. Јас сум Игор Пасковски, тренер на џудистката Катерина Николовска. Очекувам Катерина Николовска да го даде својот максимум на Олимписките игри во Рио. Се наоѓа во одлична спортска форма и мора да го истакнам фактот дека е ова прв настап на еден џудист на Олимписки игри, прв македонец џудист на Олимписки игри. Македонскиот олимписки комитет веќе со години дава силна поддршка на џудо спортот. Во случајот со Катерина Николовска немаше да биде воопшто можно да се исполни зацртаниот план и програма за подготовки за овие Олимписки игри без помош на Македонскиот олимписки комитет. Во изминатиот период беше финансирано учеството на голем број тренинг кампови и натпревари, така да можам да кажам дека во период од година и пол Катерина Николовска доби безрезервна поддршка и се она што го испланиравме, поголемиот дел од она што го испланиравме веќе се реализираше.